Струмица денеска го забележи првото лице позитивно на коронавирусот. Центарот за јавно здравје информира дека 32-годишникот од Струмица е првиот потврден случај, а по направените епидемиолошки анкети во домашна изолација се ставени уште седум лица. Иако лицето работело со многу луѓе на различни локации, епидемиолозите велат дека се следи ситуацијата и засега нема простор за паника. Потврдениот позитивен на ковид-19 во моментот е во добра општа состојба, но меѓутоа клинички имал симптом заради кој што го има направено самото тестирање. Направивме епидемиолошко истражување, но меѓутоа немаше податок дека е бил во контакт со некое потврдено, нели, лице. Најверојатно се има заразено преку асимптоматски, инаку станува збор за лице кој што е со работа која што налага контакт со многу луѓе, ние ги контактиравме, ги измапиравме сите контакти и сега за сега мислам дека ја држиме под контрола состојбата. Низ Струмица и денеска е раздвижено. Граѓаните го користат убавото време за прошетки. Се согласуваат дека заштита е потребна, но поделени им се мислењата околу траењето на забраната за движење. Полициски час треба да го пуштат. Народот да си биде слобода. Тоа е од мене. Мислам дека е рано уште. Има уште што се заразуваат нови. Овој е трет случај на ковид-19 во Струмичкиот регион. До сега имаше уште два случаи, но во други општини.